На 13. јули почнува официјалниот дел од Галичка свадба со китање на бајракот и со пукање на три пушки. Официјалниот дел во саботата е предвиден да заврши негде во 22 часот, а потоа сите ќе можат слободно да се забавуваат во угостителските објекти низ Галичка, каде секако ќе има приредено соодветна забава. А од тука ќе има организиран превоз со минибус до самиот влез на Галичник. Голема беше одговорноста према нас да пристапиме кон тоа. Пред се одлучив поради ветување према Чичко ми, кој е починат. Тој има доста направено за Галичник, како долг учесник на во сите, да речеме, дејности во Галичник. Така да одлуката беше, да речеме, заедничка да се пријавиме на избора поради наше долго учествување во галички свадби. Чест ми е што оваа година ќе бидам галичка невеста и големо задоволство ми е што ќе придонесеме да се продолжи оваа долгогодишна традиција со сите автентични ритуали и обичаи. Ние во пивара Скопје сме посебно горди што 46 години во континуитет сме нераскинлив дел од оваа уникатна манифестација, која е огледало на нашата богата култура и културно наследство на Република Македонија.